24 анализа, добро вечер и добре дојдовте. За 15 минути ќе се слушне првиот свиреш и ќе стартува фудбалскиот мондијал во САД. Македонија повторно не е на терените, но од регионот звезда е Босна и Херцеговина, додека од Балканот ќе се трка и Хрватска. Дома пак стартува сезоната на пожари, меѓутоа последноќешната борба со огнот во Штип попладнева повторно апокалиптички слики, меѓутоа ставени се под контрола огнените јазици. Колку што е жешко надвор, толку е жешко и на македонската политичка сцена. И додека светот во наредниот месец ќе се занимава со најважната споредна работа во светот, односно фудбалот, ние дома ќе се занимаваме, освен со фудбал, со сите она што ни се случува, со сите оние европски пораки кои што секојдневно стигаат, меѓутоа и она што се најавува. Изборите, иако се уште се неофицијални за следната година, меѓутоа според премиерот Христијан Мицковски се позачистено се најавувани. Кампањата е во голем тек, Мицковски на два фронта, дома и во Брисел. Венко Филипче пак по низата барање за уставни измени, референдум, деновиве со затишје, особено кога на Бихачка се сумираат впечатоците од, како што велат поголем дел од делегатите, конгрес без конгрес. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва имам интересни гости за уште поинтересна дебата. И ако гледате фудбал на телевизија, гледајте 24 анализа онлайн. Антонио Милошовски, подпредседател на Собранието, член на извршниот комитет на ВМРО ДВМ. Добро вечер. Добро вечер, благодарам. Благодарам што прифативте поканата. Оливер Спасовски, координатор на претеничката група на СДСМ, член на извршниот одбор на СДСМ. Добро вечер, добро дојдовте. Благодарам на поканата. Благодарам што прифативте. И нели сега сите со оние придавки поранешен министер, поранешен премиер и така натаму. И двајцата. А светот, очите на светот се свртени кон САД. Милошевски, за кого навивате? За Босна и Херцеговина. Драго ми е затоа што имавме една иста, да кажам, слична ситуација на пласман, условно кажано, и ние пред неколку години против Италија со успешно да дисквалификуваме, па сега и Босна и Херцеговина исто со истата репрезентација, веројатно италијанците нема да имаат добри чувства кога се работи за овие две екипи, но има и посилни екипи, но тие ми свака посимпатични од регионот. Секако дека првенствено навивам за добар фудбал, инаку ако станува збор за конкретна екипа, јас сум исто така за Босна и Херцеговина, заради тоа што сметам дека тоа е репрезент на регионот, и тој покажа сериозна борба за да дојдат на овој мондијал, и најважното за мене, мислам дека токму преку фудбалот се покажа дека може да се обединува таа држава зад вредностите во спортот. Па како што кажа ви во најавата, Босна и Херцеговина се некако звездата на регионот и да, регионално сите навиваме или ќе навиваме за Босна и Херцеговина. Јас секако им посакувам успех на сите што се таму. Се надевам дека во блискинина ќе видиме и македонската репрезентација на такво голямо надпреварување. И додека светот бара утеха во најважната споредна работа во светот, ние сме некаде меѓу бриселскиот Морков и САД. Јас во најавата денеска кажав иста мета, исто растојание, како сублимат на она што ние сите имавме некои покренати надежи, можеби повисоки од вчерашната средба во Софија помеѓу шефицата на државата Гордана Силјановска-Давкова и нејзината бугарска колешка Илијана Јотова. Меѓутоа, средбата не ни донесе никакво поместување. Дури според председателката, сите ја дознавме дека се во игра така. Ја парафразирам дека има нови барања, премиерот вели дека се стари, сите тие од преговарачката рамка. Меѓутоа, дека е се уште оптимист. Може ли да биде Мицковски оптимист после тоа што се случува? Во однос на бетонираниот став негов и оние пораки што стигаат? Јас мислам, сега ги немаме сите информации, не располагаме со секоја информација за секоја средба, но сметам дека средбите кои што ги имаше во тиват со неговиот германски колега канцеларот Мерц и францускиот председател Макрон,
Веројатно се средби каде што сте поделени посериозни стојалишта, позиции, перспективи, одредени можни прагматични чекори напред и по однос на европските интеграции, по однос на регионалната соработка и по однос на предложениот нов модел на Франција и Германија за постепено интегрирање. И врз основа на тоа веројатно и се темели тој оптимизам, бидејќи приликата да се разговара или да се изгради некоја заедничка позиција заедно со францускиот председател и со германскиот канцелар треба да се смета како навистина сериозна прилика. Истовремено мислам дека и средбата на председателката Силјановска Давкова во Софија, иако разликите на таа средба беа забележителни и потоа нагласени, сепак ценам дека е добро што се случи таа средба. Разликите не треба да значат дека Македонија и Бугарија прекинуваат секаква комуникација. Ние треба да соработуваме и во политиката, и во спортот, и во дипломатијата, и во културата, и во инфраструктурата, и во се друго. Она што е востановено како разлика и тоа што се случило во минатото со договорот за добрососедство, па како од тој договор за добрососедство стигнавме до влошување на тие меѓусоседски односи, е историјат кој што може да го дискутираме долго време, но во секој случај тука се разликите и треба да се најде начин како да се биде прагматичен за да се придвижиме напред. Тоа не значи дека сум оптимиста дека Софија преку ноќ ќе го смени ставот, ниту пак сум изненаден за ставовите на Илијана Јотова, таа сепак беше најблизок соработник на поранешниот председател Радев, сегашен премиер на Бугарија. Тоа е бугарската позиција. Кој дае на таа позиција? Таа е единствената бугарска позиција. Во ред, затоа мислам дека преговарачката рамка тоа е прашање со Европа и толку е приказано да ви немате проблем со нас. Според мене затоа и спектарот и како да кажам, дометот на разговорите од страна на македонската влада, дипломатијата, председателката, премиерот е поширок и се фокусира и на други чинители внатре во Европската унија, затоа што забележуваме дека Европската унија има еден во моментов една тенденција да го помести ова статус кво. Ова статус кво кој што трае од 2013 година. Не трае ниту 2 години, ниту 5 години, навистина трае долги 13 или 14 години. И сметам дека Европа после руската агресија против Украина станува свесна дека нешто мора да смени. Тие знаат дека не се спремни за сериозни чекори како нови полноправни членки, но исто така и ваквото статус кво не одговара ниту за регионот, ниту за Европската унија. Има ли зашто Мицковски да биде оптимист? После тоа што овие пораки што ги слушнавме и неговите контра. Јас мислам дека вистинското прашање е дали сака да биде оптимист или не сака да биде оптимист во однос на состојбите кои што се. Инаку може и јас да констатирам дека добро е да се одржуваат средби и да имаме разговори, заради тоа што само преку разговор, преку диалог ние можеме да дојдеме до одредени решенија. И втора работа, средбите меѓу другото праќаат порака дека не можеме да бидеме непријатели кои што едноставно ќе се оделиме, да разговараме воопшто, да не се дружиме, да не споделуваме културни вредности и така натаму. Но сепак сметам дека не беше за очекување дека ќе се поместат одредени позиции, посебно средбите помеѓу двете председателки на Македонија и на Бугарија. Така да јас од таа средба не очекував ништо дека може да се помести, чиста протоколарна средба, заради тоа што и да бидеме искрени, не зависи ништо од Гордана Силјановска Давкова, како ќе се одвиваат работите на овој план. Не зависи ни од Илијана Јотова. Не, веројатно не зависи од Илијана Јотова, ама мене не ми е важно што зависи од неја. Мене ми е важно што зависи од оние кои што ја представуваат Македонија. Факт е дека ние мораме да добиеме одговор страна на премиерот и од владата што понатаму со процесот. Да, имало средби во Тиват и со Германија и со Франција. По изјавите на премиерот е дека не може до крај да се соопштат сите детали од разговорите. Меѓутоа рече дека очекува наредниот период одредени раздвижувања. Јас и ги разбирам таквите позиции и не секојаш треба се споделуваат сите
детали од таквите средби, но се плашам да не бидат само замајување на јавноста дека ние водиме некаков разговор и дека нешто ќе направиме позитивно од ова состојба која што имаме. Така да, за мене е многу поважно да видиме кој е ставот на владата по однос на сите овие прашања кои што ги имаме. Тој став се искажува во моменти кога треба да биде ригиден, дека е ригиден и дека немаме напредок и дека нема да дозволиме да започне процесот заради тоа што нешто би изгубиле, а од друга страна имаме пораки во кои што повторно влеаме надеж кон граѓаните дека да ќе ги поместиме процесите. Прашањето е само дали ќе бидеме сериозно мудри да ги искористиме моментите кои што се и од геополитички карактер. Премиерот денеска по председателката вчера која што кажа по средбата дека не се во прашање само уставните измени, туку се во прашање и други барања поврзани со протоколите што произлегуваат од работата на Историската комисија. Премиерот денеска ги наброи акцискиот план, работата на Историската комисија од протоколот 2, како што кажа, уште 15-тина нови барања. Да. Алиби ли е ова Милошевски за да не се направи? Не, да не се алиби... исполнато врските кои што, како што вели Софија, вие ги имате со Брисел, немате ништо со нас. Вие имате преговарачка рамка и тоа е тоа. Прво, точно е дека тој фамозен протокол 2, јас се сеќавам тогаш бев председател на Комисијата за надворешна политика во Собранието, испративме неколку писма до поранешниот премиер Ковачевски, неколку и до поранешниот министер за надворешни Бујар Османи да дојдат, да го споделат вториот анекс, вториот протокол, да разговараме на таа тема ако треба и на затворена седница, но остана тајна, тогаш барем, сега веќе не е тајна и може да се види преку тој втор протокол дека се превземени поголеми обврски, односно се дадени поголеми можности бугарската страна преку давање или не давање согласност за работата на Историската комисија или за оценки по други сектори како образование, учебници и слично, да си создава услови за поставување на блокади на патот кон евроинтеграциите. И затоа сметам дека овие изјави или пораки од страна на официјална Софија или на одредени представници од Бугарија не се воопшто изненадување. Ние предупредувавме дека ова ќе се случи и ова се случува. Некој можеби во минатото или гледам во тој дел предничи, условно кажано, поранешниот министер Бујар Османи, иако има и добра конкуренција и во председателот на СДСМ Венко Филипче, се обидуваат повремено да ги спомнат само уставните измени или смената на преамбулата како нешто еднократна измена која што не би била оптоварена со било какви други дополнителни барања. Посетата во Софија, ако ништо друго, ги расчисти тие дилеми. Дека не се уставните измени е единственото нешто кое што Софија инсистира да биде исполнето од страна на Македонија. И мислам дека во тој дел, иако е неповолна, да речам, вест, сепак е посетата и во тој дел е корисна. Зашто поголем дел од јавноста да биде свесен кои се реалните барања и со самото тоа да биде поразбирлив ставот на македонската влада дека кога разговараме за извесен пат во процесот на евроинтеграција, навистина сакаме да имаме таа известност да не биде предвидлива од актерите или од клучните актери во рамките на ЕУ со кои што ќе водиме преговори, а тука сепак освен Софија има и други актери кои што се прилично влијателни. Се каете ли од денешна гледна точка за францускиот предлог? Бевте министер тогаш во владата? Видете, воопшто за сите одлуки кои што се донесени во тој период, посебно за одлуки кои што одат во насока на остварувањето на стратешката цел, апсолутно немаме причина зашто да се повлекуваме, да укажуваме на тоа дали биле исправни или не, или да ги толкуваме денеска. Зошто? Заради тоа што сметаме дека тоа било најдобриот можен предлог кој што го имаме во тој момент да се откочи процесот, интеграцијата и така натаму. И сега веќе клучното прашање треба да се постави до премиерот и до владата. Затоа што вие се сеќавате сите македонската јавност. Кои беа изјавите на председателот на владата Мицкоски во однос на Преспанскиот
договор и кои беа изјавите во однос на договорот со Бугарија. И тие позиции сега се во состојба да ги потврдуваат, да ги менуваат и не знам што. Еве сега, например, Мицковски ќе рече на една од телевизиите на 9 јули 21, се додека сум јас во ВМРО, договорот од престапа не може да биде завршена работа. И се додека постои ВМРО, тој договор се уште ќе има проблем. Денеска се соочуваме со изјава на премиер од позицијата дека договорот е добар, прифатлив и така натаму. Реално. Еве, во однос на договорот од Бугарија. За Мицковски, Преспанскиот договор е реалност, а договорот од Бугарија може да се репреговара со додавање предлог што ќе ги одржи македонските барања. Ова е на 1 јули 24 година. Сега, на основа на овие позиции, променети и добро е што се може би променети. Јас очекувам, а и македонските граѓани и очекуваат и бараат одговори на тоа, кој е предлогот на владата во однос на сите овие прашања. Ако може договорот да се репреговара, тогаш да видиме дали се репреговара. Ова не ми е намерата да излеземе сега да речеме да, еве ги позициите на Македонија, ќе ги рушиме заеднички така натаму ако ги објавиме во јавноста, меѓутоа да видиме дали нешто се случува на даде. Не се преговара ништо апсолутно во тој дел. Втората работа, ако овие два договори меѓународни не се добри, штетни биле и така натаму, ја очекував дека ВМРО-ДПМН кој ќе дојде на власт, бидејќи на тоа ги доби изборите и таа поддршка која што има од 58 претеници, да превземе конкретни чекори активности. Еден од тие чекори може да биде поништување на договорите. И едниот и другиот. И сега, не можеме тука да се оправдуваме дека во време на опозиција можело тоа да биде, сега во време на власт кога имате целата моќ со најголем број пратеници, со најголемата можна поддршка, да уште да тврдите дека овие договори се штетни, а да не преземете чекор кон нивно поништување. Прво само една забелешка, мислам дека тоа и треба добро да си направат анализа во СДСМ. ВМРО-ДПМН според мене нормално ги добие со сериозно мнозинство изборите, но не најмногу заради овие два договори. Мислам дека имаше многу по несоодветни или по-лоши политики спроведени од страна на СДСМ и ДУИ како коалициона влада, и во делот на владење на право, и во делот на корупција, и во делот на здравство, и во делот на земјоделие и така натаму, што беа можеби и поголем потенцијал и кој што ни донесе поголем резервоар на гласачи споредено со меѓународната позиција до која што бевме доведени со овие два договори. И она што сакам да го напоменаме како човек кој што бил во Министерството за надворешни работи, една работа треба да се има во предвид кога ќе смените устав на држава според Преспанскиот договор, тоа беше направено на еден прилично контраверзен, неконвенционален начин, со примена на методи, притвори, гласање на пратеници донесени од притвори и слично. Многу е тешко, процедурата е многу тешка, уставните измени, кои дури и на незаконит или на контраверзен начин кои се направени, да ги вратите назад. Тоа е, мислам дека на секој еден почетник политичар или правник би му било јасно. Втората работа, токму последиците од Преспанскиот договор и добиеното вето од страна на Франција, а потоа и од Бугарија, кое што не беше најавувано од СДСМ, напротив, имавме кампања за бесплатно здравство, отворени врати кон ЕУ, бесплатни вакцини, стипендии и се друго. На крајот, после тој референдум, на кој што дојдоа и германската канцеларка Меркел и австрискиот канцелар и британската, тогаш Британија беше членка на ЕУ, Тереза Меј, наместо отварање на преговори, ние добивме вето. Со тоа како сега повторно му вие му верувате на тој Макрон? Не, сакам друго да кажам. Поучени од ова разочарување и од ова брзоплето прифаќање на такви обврски
и потоа не стигнување до целта и до доаѓање до едно разочарување во целото општество, сметаме дека не треба да се проложи на истиот брзоплет начин по однос на превземените обврски од страна на Ковачевски и Бујар Османи кон соседна Република Не Бугарија. разбирам во што се на што се надева ВМРО ДПМН, бидејќи да вие барате гаранции, кажано е од владата и од премиерот и од министерот за надворешни работи нови европски заклучоци, односно заклучоци од Европскиот совет, и премиерот ја потенцира таа барем една пресуда од Судот за човекови права за регистрација на Сдруженијата на македонците во Бугарија. И сега вели исклучителна, мислам дека таа придавка беше средба со Макронот, која што е он оптимист, и на брифингот со новинари пред 2-3 дена, иако имаше многобројни прашања, рече дека нема да открие детали што е детално договорено. Ако тој истиот Макрон, ајде да кажам, не прелашал. Ве сваќам која ви е поентата. Но мислам дека зошто сега повторно се крстиме во Макрон. И на крајот на денот зошто Европската унија повторно се занимава со Македонија? Значи си почна преговори Украина, Молдавија, Црна Гора се пишува пристапниот договор, Албанија исто така има добри услови и добри резултати. И сега они ви викаат, ви имате преговарачка рамка, исполнете си ги обврските, чао, пријатно. Разговорите со европските челници, овие што ги споменавте од Франција и Германија, се и доверливи, но сепак и предпазливи. Бидејќи истиот, извинете, тогаш беше Макрон и Меркел, сега се Мерц и Макрон. Но мислам дека иако некои од актерите се исти, околностите сепак се различни. После руската агресија против Украина, многу работи се различни. Па да речам и после смената на администрацијата во Вашингтон и поинаквиот однос кон Европа, и тие околности се различни. Различната работа е што да не беше руската агресија против Украина, веројатно ние немаше да го имаме на маса овој предлог на Франција и Германија за постепена интеграција. Ма и тоа важи само за земји со почнати преговори. Ние Косово и Босна сме во категорија кај што не важи за нас. Во секој случај немаше да го има дури ни тоа. Сакам, поентата ми е дека 13 години Европската унија кон процесот на проширување држеше некоја статус-кво дистанца, една група на земји беа за, една група на земји беа рамнодушни, една група на земји беа дури по молчеливи противници на процесот на проширување со нови полноправни членки. Сега имаме нова динамика и сметам дека треба да бидеме прагматични и да пристапиме посериозно кон таа нова динамика. Што ќе успееме да добиеме? Дали тоа ќе биде како нешто беше СЕПА, влезот во платежната зона? Дали тоа ќе биде роаминг? Дали тоа ќе биде уште 2, 3, 5 или 10 проекти во инфраструктура, во енергетика, со отпочнати преговори, без отпочнати преговори, со комбинирани некои модели? Тоа зависи и од нас, зависи од нив, и пред се морам да кажам дека... Вие сме многу долго во... Се сеќавам од времето на хладот, што беше иста некоја си модификација на нешто. Да. И повторно сме на истото место. Но сепак, јас пак ќе потенцирам дека во овој момент мерит системот е надополнет со геополитичка проценка. И во таа геополитичка проценка и пристапот на Франција и пристапот на Германија е дека и Балканот, и Молдавија, и Украина треба да бидат зони кои што ќе се интегрираат поблиску до Европа. За пристапот мора да имате уставни одговори, почнете преговори. Амбасадорот Рокас нема мандат да даде друга изјава. Јас го разбирам сосема. Планот мора да бидат почнати преговори. Затоа сакам да кажам, допред 2 месеци, кога имавме со амбасадори на земји членки на ЕУ разговори официјални или неформални во Македонија, и кога ќе споменевме дека алтернативите за членство или за интегрирање постепено или фазно може да бидат опција, некои амбасадори не сакаа воопшто да коментираат на таа тема затоа што викаат ние немаме мандат, само полноправното членство опција. Денес се менува веќе и нивната реторика. На овие констатации кои што ги изнесе господин Милошовски, ако ја прифатиме тезата дека договорот од Преспа, договорот со Бугарија и така натаму, не се прашањата на кои што СДСМ ги изгубило изборите, тоа само потврдува дека договорите биле добри.
Не се и дека најбитните прашања. не, ние направивме анализа и сметаме дека една од клучните прашања токму заради тоа што вашите ветувања кои што се базира на тоа дека вие ќе ги вратите овие договори назад, ќе го вратите уставното име, ќе ја ревидирате преговарачката рамка и така натаму, најмногу влијаеше кај граѓаните во однос на поддршката. Ако е ова што вие го кажувате, вие ги потврдувате договорите. И тогаш сосема поинаков пристапот треба да биде. Сега, факт е дека она што се случува со агресијата на Русија врз Украина го забрза процесот. Ја отрезни Европската унија. Ако И ја сакате, стави Украина на ако брза лента. сакате, ја промени начинот на функционирање на унијата и внатре во унијата, во смисла на планирање, во смисла на ресурси, во смисла на одбрана и така натаму, кои што беа запоставени со години наназад, заради тоа што смета дека никогаш нема да се случи тоа што се случи на тлото на Европа. Сега, тука ние, зошто да бидеме луѓе кои што, односно, држава, кои што не го разбира тој геополитички момент. Ако е тоа така, мислам дека пополно се разбира тој момент. Ако процесот е забрзан, и ако го разбираме тој момент, еве како што и самите велите, јас не очекувам дека не се разбира тој момент. Тогаш се поставува прашањето зошто не преземаме чекори со кои што ќе одиме напред и да го искористиме тој геополитички момент. Јас не би се согласил дека не се превземаат чекори. Еве, во смисла например, на кој? дипломатска Еве, иницијатива, кажете ми но кој? би сакал само да се доискажам дека тие чекори, сигурен сум, и кога се превземаат, добро е да бидат подискретни. Затоа што сигурно дека и министерот за надворешни, и премиерот или председателката на државата или кој да е друг, ако направи одреден потек или разговара на одредена тема или понуди одредени креативни, да кажам, солуции или попрагматични како се придвижи процесот напред, би било неодговорно да ги изнесе во јавноста ако сака да им даде шанса да успеат. Ако веќе целта нешто да се изнесе за да биде за да води кон неуспех, тогаш во дипломатијата најдобро е тоа што го планирате позади сцената да го кажете во јавност и тогаш сигурно нема да успее. Но мислам дека чекори се превземаат и дека средбите кои што се остваруваат не се проформа, не се случајни и не се само средби за да се искажат фрази на задоволство од билатералните односи помеѓу Македонија и Германија или Франција и Македонија. Ете, затоа реков јас, мора на граѓаните да бидеме транспарентни пред нив. Ја не реков дека треба да излеземе и да кажеме да, ние седнуваме, разговараме во тие формати, овие се предлозите кои што ги добиваме, ова даваме како предлог и така натаму. Јас 2 години, откако сте власт, откако премиерот Мицкоски извршува позицијата председател на влада, освен тоа, дека он нема намера да направи еден чекор напред или кон промена на уставот или и така натаму, немаме никаква друга информација. И сега, ако ние слушаме такви изјави 2 години, а од друга страна вие викате дека има придвижување, тогаш е доволно само да се излезе и се каже да, има одредени придвижувања, се презема низа дипломатски активности, имаме одредени решенија со кои што настапуваме, кога ќе дое моментот ќе ги соопштиме на јавноста, меѓутоа ќе знае јавноста дека нешто се прави. Сега во овој момент за 2 години ние немаме еден јасен чекор со кој што се оди кон изнаоѓање решенија за да го искористиме тој геополитички момент. До сега имаш еден и структурен, да кажам, не е тој проблем, но сепак беше околност. Во соседна Бугарија немаше стабилен полугодишен соговорник, а камоли некој за подолго време. Сега тоа е сменето. И јас не викам дека соговорникот е идеален, ниту пак ние бираме кој ќе биде соговорникот во официјална Софија, ниту пак тие бираат кого ќе имаат за соговорникот, го бираат граѓаните, кој ќе биде и македонскиот, и бугарскиот, и германскиот, и кој да е друг премиер или председател. Но во секој случај, тоа што сакам да го напоменам, за било која позиција на Македонија да биде подсврста, покредибилна, да има подобар пласман и преговарачката позиција да биде стабилна, добро е ние внатрешно да имаме кохезија.
и Бугарија може да биде добар пример за тоа. Да. Може да земе и други земји, може да ја земе Турција кон Кипар или може да земе не знам кој да е друга земја, може да ја земе британската позиција кон Гибралтар во однос на кралството Шпанија и се друго. Кога имате, може во Британија има разни несогласувања, но никој не би рекол дека сака да го отстапат Гибралтар на кралството Шпанија. Затоа СМВ повика да споделите одговорноста и заедно да ги донесете уставните измени, односно председателот на СДСМ Венко Филип. Јас мислам дека председателот на СДСМ, мојата препорака, во име на интересот на државата, не во име на тоа што е последицата за СДСМ, се одлучуваат во СДСМ. Но во име на интересот на државата, мојата препорака би била дека треба да се намали, или барем ако може да се најде друга тема, темата менување на уставот нека не биде првата тема со која што ќе се буди председателот на СДСМ и која што ќе ја промовира повеќе отколку бугарскиот амбасадор во Скопје. На тој начин мислам дека ќе даде повеќе простор македонските легитимни представници, вклучувајќи го тука и собранието, да изградат малку или да одржат малку по-кредибилна, по-кохезивна позиција и политика и врз основа на тоа да влезат во, еве да кажам, некои по-продуктивни разговори на тема која што би донесла известност во евроинтеграциите, а би го заштитила, условно кажано, и националниот постулат на Македонија. Ама од ова студио на тој предлог имаше од ВМРО контрапонуда, вие да се приклучите, односно да дадете поддршка за гаранциите кои што ги вара ВМРО ДПМН. Прво, ние имаме, 2 години власт на ВМРО ДПМН. Ја не паметам еден повик кој што беше да седнеме и да се договориме околу што треба да израдиме заеднички позиции. Вие се сеќавате и на, мислам, на пратенички прашања по некои од законските решенија. Лично јас, одговорница, повикав, дајте луѓе да седнеме да направиме што е тоа нејавно. Нека се разговара во тесен круг помеѓу политичките партии. Ама таквото единство, за да се изгради, мора некој да го менаџира тој процес. Кој ќе го менаџира тој процес, ако не владата? Имаше и средба на која што на повик на председателот на владата има билатерална или како кажам тета-тет средба председателот на СДСМ и председателот на владата. Имаш. Така што разговори имало во тој формат. Не, разговори имало, меѓутоа што беше исходот од средбата? Ништо. Сака да кажам дека седрите не може да се организира во влада пиење кафе. Тоа може ако е за релаксација за пиење кафе на улица Македонија, нека да се седнат да си пијат кафе. Но сепак имаше и лидерска на која што вие не дојдовте. Имаше и лидерска средба, на таа средба одлучи председателот на СДСМ да не се појави. Ма тие лидерски средби. Лидерската средба. Одредени формати имало лидерската средба и тие формати на кои што се разговарало. Врска нема со ова што го говориме ние во однос на интеграциите, на граѓањето на заедничките позиции и така натаму. Затоа викам јас, ВМРО ДПМН има сега целосната одговорност и треба да повика и да видиме околу што треба да се обединиме. Инаку, да, СДСМ подсетува дека треба да се прават одреден чекови. Меѓутоа, мене ако ме прашате, ја воопшто не би ја третирал темата на уставните измени. И барем да ве извадиме целосно на чистина за тоа дали сакате или не сакате да одиме напред. И тоа е ваша... Би било таквиот пристап според мене би бил покорисен. Покорисен би бил за државата. Тоа колку е корисен, како е корисен, ќе се цени дополнително. Меѓутоа, апсолутно сметам од друг аспект дека не треба да ви се дава алиби за состојбата која што вие треба или сте преземали одговорност да ја менаџират. Не, во овој момент изјавите, ставовите на председателот на СДСМ, јас се извинувам што во отсуство го прозивам, но сепак е председател на политичката партија која што е главна опозициона. Како да кажам, не даваат ниту можност бугарската страна да не третира посериозно. Значи, вие кога замислете сега да има, условно кажано, некоја мала партија во соседна Бугарија, не е битно, нека имаат 6, 7, 8 или 10 пратеници, која што секој ден ќе излегува и ќе држи пресконференција да каже бидете прагматични кон Македонија. Формално најголема опозицијска партија. Видете, но нема такво нешто. Затоа сметам дека би требало барем во тој однос методолошки
да се... Нема, јас не гледам ни суштински, ни методолошки пристап. Вие не правите ништо. Тука нема методологија. Ај, кога сме на тема... Затоа ви кажам, Зборот ми е- инаку, клучната работа која што треба да ја презема, треба партиите од власт. Тие кои што презема одговорност. Вие излегувате во собрание често. Не знам, владата излегува често. Добивме огромна поддршка од граѓаните. Добивме 58 пратеници. Вие не можете да ни кажувате, не можете да зборите, ние ќе правиме и така натаму. Само тоа го бараме. Сте преземале одговорност. Бујрум. Или ќе продолжиме напред и ќе понудите решенија пред граѓаните, или речете ништо ова што е правено до сега не е добро. Видете, да имате собственик на фирма, кој што претходниот собственик склучил штетен договор и новиот собственик доаѓа и вика продолжуваме јас понатаму, има штетен договор, ама ние ќе тераме заедно. Ова не е Ние ќе тераме заедно. Ова се кредити. Значи, овде не можете да речете Значи ни вие викате ги секој враќаме. ден штетни договори, а сега викате кредити. Ова се Значи не може да биде констатацијата така како што на вас ви одговара во одредени рати моменти. кој што не може ни следниот било која влада не може да каже извинете, сгрешија претходните, ние нема да ги плаќаме тие. Ма рати. вие кажувавте, Тој ден сгрешивте, направивте таков лоши точно. договори, направивте договори со кои што сме изгубиле, не знам, јазик, идентитет и така натаму и така натаму. И денеска на сето тоа вие не презимате ништо. Мене многу ме интересира, бидејќи јас долго време следам политика и многу ми е неразбирливо вашето барање, тоест барањето на Филипче за референдум и ќе барам да ми го објасните, ама најпрво мора да одиме на пауза за реклама. Продолжуваме со разговорот до 24 анализа. Оливер Спасовски СДСМ, Антонио Милошевски ВМРО ДПМН е мој вечерашни гости. Господине Спасовски, што сака СДСМ да постигне со барањето за референдум? Нема партија во државава која што не е јасно, гласно кажано дека стратешкиот интерес е Европската унија. Ние во 2018 мислам гласавме на референдум, дали сме за Европската унија и за НАТО, со прифаќање на Преспанскиот договор, односно со промената на името. Името го променивме, во Европската унија не влеговме. Што е поентата? Играте за ВМРО ДПМН? Ние во суштина не само за референдумот, него цела оваа состојба околу интеграциите кои што се зборуваме и за тој референдум кој што бил остварувањето на стратешките цели и така натаму, секогаш имало политички партии, односно сите политички партии декларативно биле за остварување на тие стратешки цели. Имаме една која што е малку... Погледнеме, да, имаме една која што има парламентарна која што е малку... Тоа е многу почесно за Да. мене. Имаш програмски определби кои што викаат ние не сме за НАТО, не сме за Европска унија, сме за едно Добра. за, не знам, Северна Кореја и така натаму. И што е референдумот? Меѓутоа, Сите анкети велат дека суштината- граѓаните се за Европска унија. Суштина, да, анкетите велат дека се за Европска унија, а дека имаме скептицизам. Имаме. Па имаме. Дека се намалува процентот на оние кои што веруваат во Европска унија, веруваат во НАТО и така Двојните аршини кои што ги доживеа. Сосема разбирливо е тоа прашање. Сосема ја повика владата сега заради тоа што цело време заради не превземањето на тие чекори во овие 2 години кои што ќе значат напредок кон целиот овој процес, еве нека биде и на референдум да видиме дали се уште граѓаните стојат за оваа цел. Ако тоа не е така, тогаш да видиме што ќе превземаме понатаму. Кои ќе бидат политиките? Мислите дека во моментов Меѓутоа, референдум јас- политички на држава Јас за лично- Европска унија со не знаеме какво прашање, дали сме за ЕУ, да, сите сме. Дали сме за ЕУ со прифаќање на, не знам, протоколот, преговарачката рамка, уставните измени и така натаму? И ова се да се мастува и рейтинг, кој што во моментов на анкетите го декларативно ние имате. сме сите за. Апсолутно. Суштински не сме сите за. И не преземаме чекори кон остварувањето на оваа цел. Ама вие не можете да кажете дека актуелната влада не е за Европската унија, ако во моментов бара некакви начини да го промени тоа што смета дека Не, јас според нив не е добро за држава. јас не сакам ниту да кажам дека тие не се за Европска унија, Например. зошто би го кажам. Иако минатиот референдум го Меѓутоа, бојкотира, па не знаеме имам зашто право- е, ама имам право да се сомневам
дали се искрени во декларациите кои што ги изјавуваат дека се за членство во И ако е Европскиот сето Унион, тоа, така уште едно, па ќе ви ако имаше во овие 2 години, еве ако има сега, може би Добро. не знаеме, затоа реков, може би господин Милошевски ќе посочи со конкретни факти како напредува тој процес, што се движи, кои се разговорите и така натаму, тогаш да, ќе речеме се движи процесот, има превземено одредени чекори, мерки и така натаму, па ќе чекаме исход, може би ќе се случи за месец, за 3, за 5, за година дена, за да имаме некаква неопходно екзистенционално животно значење за државата, за иднината, за патот кај сме, дали треба да одиме да бараме нова стратешка цел и така натаму, што е стравот да собирате потписи и пратенички и 150.000 граѓански? Не, повикот беше до владата, не за собирање Ама на добро, Ива, вие барате референдум. Извадете на чистина повикот- владата дека не сака референдум, собирате потписи. Повикот е до владата да распише референдум, заради тоа што владата е најодговорна да го движи процес или да не го движи. Најодговорна да даде предлог или да каже дека ова што е направено до сега воопшто не е Ама Ива, прифатливо. зошто Ива СДСМ, ако и те владата не сака, владата не е за ЕУ и така натаму, зошто СДСМ, зошто Филип не собира потписи? Затоа што владата презема најголемата одговорност. И ако владата цело време и партијата вели дека да, ние ги добивме изборите со огромна поддршка од граѓаните и така натаму, мора да излезат пред граѓаните сега и да Ама понесат вие- одговорност за сето тоа што ги има. Моето Само што вас зошто не се тогаш зошто не се потпишавте барам на иницијативата за уставни измени на ДУИ? Ако не ќе да потписе со. Затоа што сметаме дека И тоа треба владата. прво има постапка која што е веќе отворена за уставните измени во собранието. Таа постапка Вашата влада статус. никогаш не ја стави на гласање. Таа постапка е статус кво, таа не е дојдена до гласање и ја очекувам ВМРО да поне да даде став по однос на тоа. Одиме во постапка или не одиме? Ако не одиме, кој е другиот предлог сега на владата? Милошевски, премиерот вели јас сум подготвен и со децении да не мрднеме. Значи пола милион граѓани не ве гласа за со децении ние да седиме во место и ништо да не правиме и да се молиме Румен Радев или Јана Јотова, кој да е таму некој еврокомесар нов, да дојде и да рече, добро Еве, не знам, ќе бидете во втора лига, сега новиот план, ќе бидете во постапенот, ќе имате комесар, имате право на глас и сите оние. прво да одиме од Колку е обратната. тоа државнички, со децении да не мрднеме од мртва точка, па граѓани ве си отидоа. Да одиме од обратната теза, еве, ова што го кажавте вие, беше споменати постапката за уставни измени. Замислете таа постапка да успееше на некој начин, дали доброволен, дали принуден или каков и да е, Многу палеа тогаш. да успееше таа постапка на СДСМ и на ДУИ и да се случеа уставните измени согласно барањата на официјална Софија преточени во францускиот предлог. Ние денес ќе се соочевме со многу голема веројатност, според изјавите од Софија, не според моите проценки, со блокада заради акцијскиот план. Ќе се соочевме со блокада заради учебник по историја или незадоволство од работата на историската мешовита комисија или друга, трета, четврта или пета блокада. Затоа сметам дека ако е доволно да се направи потек само да се смени уставот за да се отпочнат преговори, а потоа да се влезе во неизвестна зона која што би донела блокада и разочарување, јас не го гледам тоа како државнички потек. Овде државничкиот потек би бил како да ги поправите, условно кажано, погрешните превземени обврски или да ги облажите и да ги споите со потребата за движење напред во евроинтеграција со поддршка на повлијателни земји членки. И тука навистина е потребна и голема умешност, и поголема упорност, некогаш и по конзистентни, поцврсти изјави, се со цел, пак ќе напоменам, и затоа спомнав за изјавите на председателот на СДСМ, изјавите и ставовите на Македонија треба и добро е да бидат покредибилни, пообединети, повтемелени, да не се толку фрагментирани. Изјавите на Македонија не се огледаат во лидерот на опозицијата само. Но Првенствено и мора тие да се- бидат огледани во изјавите на председателката, на премиерот и така натаму. Ги спомена Сега- колешката, мислам, новинарката, водителката ги спомна Кои изјави дека ќе чекаме ако треба и децении дека нема да мрдеме.
во смисла изјави кои што даваат до знаење дека нас ни е битно процесот на известност да биде поврзан со процесот на било какви превземени обврски. Не би можеле да лековерно да направиме такви големи отстапки превземени од претходната влада, а тие да не донесат до ново разочарување и до нов државен неуспех. Добро, а што е со ова што го најавува премиерот, дека договорот од Бугарија може да биде променет? Да се додаде одреден предлог, да се измени и така натаму. Па мислам дека дипломатијата и министерот Муцунски, и премиерот и другите, мислам дека се обидуваат. Сепак во тој дел да се направи некоја, да се создаде една подобра клима, за да може да има една вин-вин ситуација во која што би Колку добила така наречени- Македонија Тоа значи дека превземате чекори за промена на договорот со Бугарија? Премиерот, да се министерот и создадат така да се натаму. создадат подобри услови во рамките на Европската унија да отпочне процесот на интеграција со еден позабрзан пат, а Македонија Да сепак го извадите договорот од зачува. преговарачката рамка? Не би можел да преюдицирам. Не би можел да преюдицирам дали такво нешто би било реално да се случи, но сепак мислам дека се вложуваат напори за Македонија да добие една подобра позиција во тие така преговори. наречени објаснувачки, толкувачки заклучоци? Ги зборува во изминатиот период Драган Дилев, советникот во МНР, кој што реално го разбира многу европскиот процес. Некакви толкувачки заклучоци кои што би ги дал На Советот на ЕУ, на Европскиот совет. Ако има политичка волја, се е можно. Еве јас Ама ја не гледам, тоа е јас- проблемот, што ја не гледам не, политичка волја никаде. Туку ви ја- викаат, моментот е тука. Јас мислам Стакате, не икете. кај добар дел на земјите членки во ЕУ има политичка волја. Дури ако земеме еве и некој можеби се наменски даден изјави, можеби не, но тоа треба да се провери токму со едни такви предлог заклучоци, дури некои официјални лица од Софија, кога ќе се најдат под еве одредена, не мора да се нарече притисок, но прозивка внатре во ЕУ, тие одат на фразата или на тезата ние бараме само уставни измени. Ако навистина е само тоа, тогаш може истото да се потврди со еден надграден, условно кажано, заклучок на кој што ќе се согласат сите земји членки на ЕУ и тоа би било прагматичен однос и кон Македонија и кон нашето барање процесот на евроинтеграција да биде извесен, да не биде оптоварен од билатерализација. Бидејќи гледајте ги, објавите еве на хрватскиот премиер после самитот во Тива. Однос Барањето на за Црна Црна Гора. Имате набројани 10 барања. И сега ние може да кажеме оправдани, неоправдани, тешки, лесни, какви да се. Но ако една билатерализација ја ставите во рамките на евроинтеграциите, тогаш ја имате втората, третата, петата и тоа е до бесконечност. И затоа мислам дека и Франција и Германија се заинтересирани тој процес на билатерализација, не само заради Македонија, ние не сме центарот на светот, но заради доброто на Европската унија да биде на некој начин да се најдат Да се модалитети како да се премостуваат во интерес на А интегрирање. каде исчезна уставните измени од вашата платформа, програма, што и да беше тоа на Конгресот, бидејќи Филипче, како што кажав, секој ден имаше буквално представи со месец, 2 месеци наназад, уставни, па споделена одговорност, што беше протолкувано и како понуда за широка влада, потоа демантираше, па на крајот референдум и најнаш ги нема уставните измени во платформата на СДСМ. Се исплашивте дека нема да ви донесат гласови низ? Не, платформата на СДСМ како клучен приоритет ги става европските интеграции. Ама не и уставните измени. И европските интеграции сите механизми, модалитети кои што треба да бидат за да успееме во таа национална наша цел, стратешка која што имаме. И тоа е една од основните програмски платформи, не само од сега, како начело на платформа, од секогаш во СДСМ. Така Да, да, да ме подсетува забрзување на ЕУ, согласување со европското законодавство, фундаменти и така натаму. Ова ме подсетува мене лично како ставот на ВМРО ДПМН е за името е на 146-та страна од, како се велеше, надградена и Програмата. проширена.
Така беше во времето на Никола Груевски. Не. Ако толку е нели битно, најбитно уставните, зошто ги нема во програма? Не, во програмата Како? стои како еден од столбовите ЕУ интеграција. Ама и интеграција значи, не знам, Европската- подобро земјоделство и интеграцијата, подобра УАФРО и се. се што значи ЕУ интеграција. Во Ама за да македонскиот- имаме и подобро земјоделство, и подобра економија, и владењето на правото. Ама и во македонскиот борба за случај корупција прво и така значи натаму, уставни измени тоа на значи- ствање Бугарите во Тоа устав. значи дека треба да го започнеме патот така како што се преземени обврски. Ама уставните не спуштаат. Тука нема никаква дилема. Така да во однос на сите прашања кои што се поврзани со Европската унија, СДСМ има многу јасна позиција. Ама не ја И тука напишавте, пошто тоа дилема. треба да биде изборна Меѓутоа, програма. Сега е прашање, не треба да биде изборна програма. Ова е Така рече платформата која е Филипче на усвоена, Конгресот, од а е таму дека усвоена ќе излезе рамка, програма. усвоена е рамка Добра. во која што ќе се дополнуваат сите конкретни чекори и ќе биде дел од изборната А програма. може таму ќе ги Од уставите. Конгресот. Така да Може таму ќе ги така да уставите. тука не е никаква дилема по однос на ова прашање. Јас мислам дека дилемата е каде ја забележувам по однос на иницијативата за референдум, ми изгледа дека некој од надворешно политичките советници на председателот на СДСМ му има дадено совет, иницијатива за референдум за уставни измени или за француски предлог или што и да е замисленото прашање, но потоа, гледајќи ги реакциите од јавноста, полека одстапуваат од таа иницијатива, имаат механизми законски да ја спроведат, но не ги А преземаат за вашава да се политика случи. ќе ја тестирате ли на предвремени парламентарни избори? Не се исклучени, би го кажал партискиот став, иако според нас најдобро би било да имаме редовни избори, но сепак секоја партија после 2 години од владењето не би била сериозна ако не е спремна за, условно кажано, тестирање. На моето конкретно прашање спремност. на брифингот пред неколку дена, Да. Мицковски, дали во април 2027 ВМРО ДПМН планира предвремени парламентарни избори, рече се е можно. Па, се согласувам со одговорот. И во изборите, и во политиката, и во собранието, и во извршната власт, и така натаму, се е можно. Така што би се задржал на тој Мислите дека одговор. има ВМРО Мислам. ДПМН по 2 години влада со што да оди на избори? Мислам дека имаме со што да одиме на избори, доколку се одлучи така, без разлика кога тие би се случиле. И по однос на работата, и по однос на капиталните инвестиции, и по однос на измени на одредени закони, па и по однос на реформската агенда, која што прави одредени разлики во гледањето од опозицијата и од власта, но мислам дека имаме со што да... Вие најавувавте излеземе. избори за годинава во март. Еве, опција сте април следната година. Малку една година ви беа проценките на вашиот лидер за доцнеде. Мислите дека ќе одиме на избори 2027 во април? И јас зашто ќе мислам- оди СДСМ на тие Јас избори? мислам лично, мојата проценка е дека ќе се оди на предвремени парламентарни Зашто ќе оди СДСМ на тие избори избори? и дека можеби ќе се случат многу порано од тоа што се сега очекува така и кај граѓаните. Годинава? Да. До крајот на годината? Инаку, гледате дека секој ден имаме различни изјави во однос на изборите. Многу брзо беше денеска. Секој ден Од Мицковски изјава. и од премиерот, меѓутоа и од други членови на раководството, од парламентарните партии кои што го сочинуваат мнозинството, имаме изјави дека да, може да има избори, некои викаат ќе имаме, или најдобро би било да имаме целосен мандат и така натаму, меѓутоа факт е дека тоа се најавува и факт е дека се подготвува. И тука јас немам дилема дека ќе има Тука предвидени може- парламентарни избори. Да речем генерално, еве, без разлика кога ќе има избори, дали ќе бидат редовни или ќе бидат предвремени парламентарни избори, на некој начин може да се оствари желбата на председателот на СДСМ тоа да биде референдум за понудата на политичките партии. Значи повторно ќе одиме на избори со истата реторика од двете страни. Како што да сме на минато. За секоја тема. Дотуше Не, имаше за секоја таму и тема, многу не, ветувања за корупција зборам- и криминал. Не видовме зборам нешто само посебно, за но- оваа тема, зборам за секоја тема која што е битна за граѓаните, вклучително и темата евроинтеграција, но ни една друга не е помалку битна.
И затоа пак ти кажам она што го спомнав и на почетокот, дека власта и се добива и се губи, и довербата и се добива и се губи многу повеќе на конкретните, реални, внатрешно политички, домашни понуди и проекти. Не викам дека надворешно политичките не се битни, но сепак тоа што СДСМ и ДУИ има таков поразителен резултат, според мене во најголем дел беше заради погрешно водење на домашните политики, на нереализирање на внатрешните проекти. Овие дополнително надворешните беа дополнителен, би рекол, еден зачин, еден невкус, едно несоодветно делување по однос на интересите на државата, но ние сметаме дека главните приоритети сепак се Господин Милушовски, случи 30.000 гласа изгубивте од парламентарните локални избори. Локалните и парламентарните избори методолошки не се секогаш добри за споредување, затоа што прво не ги негирам бројките. Да, обично политиколозите ги соочуваат парламентарни со парламентарни, бројките човек не може да ги спори. Бројките се тие. Но во секој случај кога имате понуда на 7 или 8 избирачки листи за совет, е друго наспроти тоа кога имате 2, 3 или 4 избирачки листи за кандидати за пратеници. Така што локалните парламентарните избори не се едно исто, но во секој случај нас многу добро и локалните избори ни додоа за да направиме анализа и да видиме каде, во кои региони, во кои области, во кои општини и на кои теми ние би требало да посветиме поголемо внимание. Огромен базин на гласови револтирачки останаа на тие локални избори, значи имавме 50.000 неважечки ливчиња и огромен број на луѓе што мала излезност, историски многу мала излезност. Спасовски, вие вашиот претседател на партија вели дека ќе победите на следните избори. Прво, следните избори парламентарни, кога и да се, не може да се повикуваме сега повторно дека да, тоа ќе биде референдум за прашање, заради тоа што вие како изборна волја, гласачка волја. Не давате никакви предлози на основа на кои што ќе можеме да кажеме да, за ова ќе се изјаснуваат граѓаните. Едноставно, ако не одиме со таква манипулација како што беа на претходните избори, ние ќе го вратиме името и ќе ги поништиме договорите, сега повторно ќе одиме и ќе бараме без предлози ќе бараме референдум. Тоа е едната работа. Второ, еве 2 години власт. Која политика е променета од минатото? Што е тоа што се направи сериозна реформа во која што ќе речеме да ќе го менуваме системот? Имавме трагедијата во Кочани. После таа трагедија во Кочани, сите до еден политички субјекти, политичари, секој од нас, беше дека ќе го менуваме системот. И направиме се за да го смениме системот. До денеска ние не направивме ништо во тој дел за да кажеме да го менуваме системот. Дополнително ако го сметаме менување на системот да промениме законски решенија во кои што ќе ги олеснуваме условите кој да биде директор на одредени позиции, партиски војници и така натаму, тоа апсолутно не е менување на системот. И токму заради тие причини граѓаните тоа што го покажаа на изборите, тоа не е порака само до една политичка структура. Овие избори, зборувам за локалните кои што поминаа, граѓаните пратија сериозна порака која што сметам до ден денеска никој од политичките субјекти не ја свати најсериозно. Зошто? Да имаме најмала излезност, 40-50%, неполни 50%, од кои што 50.000 гласа за независни кандидати, 50.000 имаме неважечки гласачки ливчиња, тоа се 100.000 граѓани кои учествувале во изборниот процес и тоа не се согласува дека некој може да ги представува и тоа треба да биде сериозен сигнал за сите политички субјекти. Нешто дека треба да се менува за да се враќа таа доверба која што имаме. Инаку, во делот на мерки, во делот на развојот на економијата, во делот на било што друго, немаме резултати. Ја свати ли пораката СДСМ, господин Спасовски? Бидејќи Филипче вели дека ќе победите на следните избори. СДСМ
Ова што го зборувате сега. И членовите на СДСМ раководството остана горе долу исто. Ја разбра сериозно пораката. Сега што се превзема конкретно и дали тоа што се превзема е доволно за да се укаже и да се покаже директно дека пораката е разбрана, мислам дека треба уште многу да се работи. Ќе правите ли Филип Бастеринг за изборниот законник? Ние Тоа е од тие закони кои што може да се ги напуштивме преговорите блокира. за изборниот законник заради тоа што едностранно се донесе договорот за влада кој што апсолутно беше донесен заеднички во координација и во кој што стои таму дека е како договор помеѓу четирите најголеми партии. Ние се немаме информации до каде се Еве утре има следба кога го праша Милошевски до каде. Што е тоа што е предлог или не. Така да ќе ги видиме предлозите, дали ќе има некакви предлози, дали ќе има некакви усогласувања. Моите информации и како понатаму ќе од ова студио повеќе ваши пратеници од вашата пратеничка група ја најави опцијата за блокада на изборниот законник. Според моите информации имате и пријателски совети дека тој закон е реформски и треба барам да не го блокирате ако не го тие не се, гласате. видете, совети нема потреба да има од никого заради тоа што реформската агенда е објавена. И секој да може да прочита дали се тие реформски закони или не. Создавана подолго време, не е реформската агенда. Тие се реформски закони, тука немаме дилема, исто како што е законот за влада реформска агенда, како дел од реформската агенда, изборниот законник, низа на други законски решенија кои што еве и сега да речеме, ова седница на собрание е седница со најмногу точки заради тоа што ни дојде крајниот рок за реформската агенда. И тука нема дилема, така да одлуките секако дека ќе ги носиме на основа на оно што ќе го добиеме. Останува ли опцијата дека сте подготвени за Филип Бастеринг за блокада на изборниот законник? Сите опции кои што се на располагање во собранието остануваат како опција за секој пратеник и за секоја пратеничка група. До каде утре мислам дека треба да има работна група? Утре имаме средба на работната група во Министерството за правда. До сега од прилика имаме 25 членови усогласени со препораките на ОПСЕ одихари, но не само со тие препораки, дел од тие членови се усогласени со некои препораки на ДКСК, на Агенцијата за аудиовизуелни комуникации, на Државната изборна комисија, каде што сите членови заеднички... Извинете? Реакцијата на Левица во однос на финансирање. Земени се во предвид, и Левица и знам како субјекти кои што би требало да најдат свое место во тој пакет за изборна кампања и слично. И нашиот апел и до СДСМ и до другите политички опции е дека овој закон не е закон каде што се наметнуваат партиски решенија. Во глобала најголем дел од овие мерки и нови членови се препораки на ОПСЕ одихара преточени во еден поширок партиски консензус, меѓупартиски консензус. И би било добро, бидејќи се работи за изборен законник и кој што се применува на долг рок, ќе го применува ДИК, каде што СДСМ има председател на Државната изборна комисија, СДСМ да го поддржи или во најмала рака да има конструктивна абстиненција за да не заглави овој изборен законник во собраниските процедури. Ќе бидат повторно измени или ќе биде нов закон? Според бројот на членови кои што се усогласени, мислам дека ќе биде нов закон, би било претешко, премногу амандмани и преклопувања би имало ако се оди со... Факт е дека предлогот кој што го разгледуваме сега не е законско решение кое што е напишано сега или подготвено во Министерството за правда. И тоа го укажа и на министерот Филков и на првичните тие средби кои што беа. Ние практично започнавме да работиме на текст кој што беше подготвен во времето на Кренар Лога како министер, а се однесува на тие 28 забелешки кои што се Александар Новаковски водеше работа. ОПСЕ одихара, забелешките од ДИК кои што ги додаваат и така натаму, меѓутоа нема целосно ново законско решение и тогаш се напомена дека ќе одиме, ако имаме повеќе од 1/3 промена на законскиот текст, ќе одиме со ново законско решение. Иако реформската агенда предвидуваше
нов изборен законник. Така да Па и нов кривичен предвидуваше. Па и нов кривичен, и нов закон за влада и низа на законски решенија. Изборниот модел дали е блиску до ова ново законско решение? Најголемиот дел од политичките партии кои што се присутни на работната група немаат проблем со разгледување на модалитетите за една изборна единица. Прагот е проблем. Разликите се во прагот и во начинот на кој што диаспората би се вклучила во таа една изборна единица или би се олеснило гласањето на диаспората, за да биде и прагот без разлика кој да е подостижен или излезноста поголема. Но морам да напоменам дека една политичка партија, без да именувам, предложи сосема друг и поинаков изборен модел и тоа веќе го усложнува процесот на градење на консензус. Не би рекол дека е невозможен, но сепак не можете и изборен модел без да сама во група да менувате. Дури и во самата работна група не верувам дека би стигнале до консензус заради овој предлог на таа политичка партија. Многу кусо, бидејќи многу прекорачивме, го споменавте Кучани, до кога ќе ја саботирате анкетната комисија за Кучани? Анкетната комисија за човекови... Кучани и за останатите 3 трагедии, која што 84 партии, 84 пратеници ја гласа. Значи, тоа што го споменавме еднаш е дека би требало анкетната комисија која што веќе работи како постојано работно тело за заштита на човековите права, да ги донесе тие заклучоци за да можеме да продолжиме да се занимаваме. Што е проблемот да идат паралелно, нема никаква врска едното со другото? Па мислам дека би било добро, бидејќи таа анкетна комисија беше свикана токму заради овој трагичен настан. Имаше и присутни од родителите знаат. Да. Зошто не ги прифатите заклучоците на ПСИЕФ, туку излегувате со сопствени? Знаете како, заклучоците сепак треба да бидат предмет на консензус. Треба да бидат, најдобро е било да се постигне еден заеднички минимум на тоа што е неопходно во тие заклучоци и да одиме да ги усвоиме. Вие? Бидејќи чекавте писмо, па Филипчев билеше на неколку престови утре, па после пак. Видете, ние не сме седнати воопшто во однос на договарање околу овие заклучоци. Тие заклучоци не се одржа понатаму комисијата која што имаме. Инаку, да, така е, писмо треба да се добие од председател за да се номинираат членови на анкетната комисија и тука нема дилема, тоа е пракса која што има. Јас имам и две писма овде кај мене, во која што председателот бара за такви формирање на работни групи и така натаму да доставиме предлози. И тука нема спор, ние имаме веќе. Вашиот лидер на 10 пресконференции рече утре. Нашиот лидер не е председател на собранието и не може да одлучува кога ќе се потпише писмо кое што ќе биде доставено до пратеничките групи. Така да кога ќе се достави, ние сме тука, ќе номинираме представник, номинираме заменик, се што е потребно за да може да профункционира. Имате договор да саботирате? Тоа не е, за мене пак многу е поважно колку ќе пристапиме кон тоа што го ветувавме декларативно сите дека ќе менуваме систем. Тоа е клучната работа. Во секој случај јас пак ќе кажам, бидејќи за овој настан имаше, мислам, последиците надминуваат било какви политички бои и партиски, најдобро е да имаме прво заеднички заклучоци на комисијата која што веќе имавме, за да не бидат тие основа дека било која друга анкетна комисија или работно тело ќе почне со предиспозиции да биде продуктивна. Добро, родителите преку телевизија 24 ви упатија порака и на едните и на другите дека се чувствуваат изманипулирани конкретно за таа анкетна комисија. Ви останувате на вашето алиби. На таа што беше одржана? Не, на оваа што треба да почне да работи. И јас се надевам дека многу брзо ќе го надминете и едните и другите вашите алиби, дека конкретно ќе почне да се работи на таа анкетна комисија. Не, за работењето на таа анкетна комисија нема никакви алиби. Тоа е чиста ствар на процедура, а во однос на првата анкетна комисија треба да се седне час поскоро да се усогласат заклучоци да се донесат на комисија. Ви благодарам што сте гости во 24 анализа. Благодараме за поканата. Почитувани, ви благодарам на вниманието.